И па вака, си беше еден ташак, кој што беше многу глуп ташак. Ајде сега да почнеме со филмот. Еј, што прави овој педеров дале? А, мислам дека медитира. Не, не медитира. Зарем не гледате, деца? Тој прави нешто друго. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Тој мастурбира, а тоа не е исто што медитира. Правете разлика, деца. Е, што бара мајка ми таму? Е, мамо, еј, каде одиш? А? А, што се случува? Чичи, а, будала жена, што прави? Еј. Еј ти! Еј, педеро стар, што правиш таму? Како може да тркаш на песочен часовник? Ти здрав ли си, бе? Будала една нездрава. А ти не сакаш на тебе да тркам? А, ја претвори мајка ми во ташак, па ја згазна. Скршен ташак. О, не. Не, мајка ми ја уби. Ја скрши како ташак. Не, копиле врсно, ќе плати за ова. Ќе го убијам. Педер стар. А сега ќе види. Не. Не, чекај. Каде одиш? Да го убијам тој ташак глуп, што ја уби мајка ми. Па немој. Чекај малку, смири се. Не. Премногу е опасно за тебе, Готен. Ќе те претвори тебе во уште помал ташак и тебе ќе те смачка. Но, но, не. Што можам да направам? Само да плачам како емо. Не. Сепак, не. Ќе се повлечам. Премногу е силен за мене. А, паметно направи, момче. Да. Еј, Готен, ако ти служи за утеха, знај, и тебе ако те претвори во ташак, јас лично ќе го скршам од ќотек. Аха, во ред. Но јас ќе продолжам да плачам. Како емо.